Денес продолжуваат описите на сите факултети на Универзитетот Гоце Делчев и наставните центри, дисперзираните студии во другите градови. Оно што може да се види на почетокот е дека интересот е според очекувањата, некаде достигнуваме околу 1300-1200 студенти вчера и почетоците од вториот ден. Описите продолжуваат. Оно што може би е добро да се потенцира во овој момент за оние кандидати кои што имаат електронска пријава, постои мала доза на недоразбирање. Кандидатите кои што имаат само електронска пријава исто така мора лично да дојдат во текот на овие денови за поднесување на документите. Така да имаше неколку такви јавувања дека останува само електронската пријава, но мора да ги поднесат документите за евиденција и проверка на нивните оцени од средно образование. Интересот е голем на факултетот за медицински науки, на сите други факултети, бидејќи бројките се навистина големи за упис, е пристоен и да не ги извојуваме сите факултети посебно, еве може да се само потенцираат некои. Економскиот факултет има некаде околу 70 кандидати, електротехничкиот факултет 50, земјоделскиот 32 кандидати, машинскиот 15 кандидати, музичка академија 15 кандидати, правниот факултет во Штип има 50, технолошко-технички факултет 20, факултетот за информатика 55, медицински науки 305, факултетот за образовни науки 26, факултетот за природни технички науки 59, факултетот за туризам и бизнес логистика 132 и филолошкиот факултет 50 студенти. Тоа е некаде близу 1200-1300 студенти. Денес се запиша тројца српски државјани, двајца турски државјани, така да тоа е според очекувањата и според динамиката на она кое што го очекувавме како универзитет. Вчера спомнавте дека очекувате и да завршат да подржавните изпити за средното образование, да очекувате и тие ученици, анатолизми и студенти. Кога ќе биде вториот описан? Не е голем бројот на оние ученици кои што се во фаза и со неземена диплома, некаде се вкупно целиот број во Република Македонија околу 1000, некаде во Источен Плански регион се движи околу 30-50 ученици, така да веројатно тие ученици, односно кандидати веќе за факултет во текот на неделата или може и во вториот описен рок ќе се запишат. Голем дел од кандидатите има најава дека ќе се запишуваат на третиот ден, во вториот описен рок, има некои кои што имаат некомплетирани документи, имајќи предвид дека мора да бидат сите оригинални документи, некои кандидати се вратени за да ги земат своите документи, така да тоа се тековни активности, се во рамките на она кое што универзитетот ќе го даде како потенцијал и ќе биде отворен постојано за примање на документите.